Види, за разлика од Ксенија, која што е индивидуална во своето изразување, јас 90% морам да соработувам со клиент или со човек. И тоа е навистина доста предизвикувачки. Нешто што ме храбри, меѓутоа и ме дразни и ме движи. Не е едноставно, многу често се случувало, каде што доаѓам до предизвик да мојата идеја не се согласи со идејата на клиентката, да речеме. И јас, за жал, морам да се трансформирам и да се преточам во незината желба за таа да биде среќна. Затоа што сепак јас, ако не од една, од повеќето, зависам на некој начин. Така да, кај мене умешноста е тоа што јас сепак ќе го истерам тоа мене да ми се допадне на крај, а да биде најзадоволна клиентката.